Моменталните температури позитивно влијаат на засеаните житни култури во Пелагонија. Пелагониските земјоделци ги очекува добра жетва, велат експертите. Со пченица и јачмен, со есенската сеидба во Пелагонија беа засеани 15.000 хектари површина. Од нив 11.000 хектари беа засеани со пченица, а 4.000 хектари со јачмен. Во временските услови, значи во однос најповеќе на влагата и температурата која што се движи веќе над 5 степени станува збор за дневната температура, е оптимална за раст и развој на житните култури, така што согласно овие податоци што ги имаме сега во момент, се очекува да имаме добра жетва во периодот кога ќе стигне времето за жетва. Имено во овој период најактуелно за житните култури е ѓубрењето, односно прихраната, се спроведува најчесто со азот, заради тоа што азотот е многу важен за големината на класот, за бројот на класовите, големината на класот, бројот на зрна во класот, тежината зрното и така натаму, што значи доброто и правилно ѓубрење ќе овозможи зголемен принос за повеќе од 20%, како и квалитет на житните култури. Првата прихрана веќе е завршена, втората прихрана сега се изведува, значи се изведува во количини од 100 кг по хектар, доколку се користи кан, и околу 75 кг на хектар, доколку се користи уреја. Значи разликата е во процентуалниот износ на азотот во двете ѓубрива. Климатските промени налагаат користење на семенски материјали. Апелот е земјоделците за своите посеви да користат сертифициран семенски материјал за да добијат поголем принос од засеаната култура. Земјоделските институти во континуитет работат со прилагодување на асортиментот на житните култури, особено во однос на прилагодување на климатските услови. Значи, сведоци сме изминати од период дека имаме и промена на климатските услови, значи глобална промена на климатските услови, која што ги пролонгира сончевите периоди во текот на годината, имаме подлоги сушни периоди и така натаму. Значи, селекцијата на сортниот, односно семенскиот материјал за производство на житни култури се одвива во тој правец. Станува збор за подобрување нивната отпорност кон суша, подобрување на квалитетот, зголемен принос и така натаму. Така да во земјоделските аптеки, значи секаде онаму каде што може да се набави овој семенски материјал, се достапни сите они нови семенски материјали кои што можат земјоделците и кои се ги употребуваат. Значи секоја семенарна, со секоја земјоделска аптека или секој добавувач на репроматеријали ги обезбедува секоја година најновите сорти кои што се произведуваат во земјата и надвор земјата, така што земјоделскиот производител има можност да ги набави, да ги обезбеди и да ги засејува овие култури, овие семенски материјали. Меѓутоа, апелот е секој да се користи сертифициран семенски материјал, да не се користат репродукции, заради тоа што со користење на сертифициран семенски материјал се возможува пон капацитет, полн генетски потенцијал на самиот семенски материјал, така што ќе биде во полза на земјоделецот, односно во полза на квалитетот и квантитетот на неговото производство. Повеќе за ова гледајте во емисијата Од поле до планина, која што се емитува на програмата на Тера телевизија во сабота во 15 часот и 30 минути.